која од државата направи криминално дупло, држава која што не функционира во ниту една сфера. Пред само 2 години, 7 месеци и 4 дена, Зоран Заев и неговите соработници, кои денес се министри, функционери и градоначалници, ветуваа мед и млеко на македонските граѓани, односно ветуваа живот во Македонија. Еве сме 2 години, 7 месеци и 4 дена потоа, Зоран Заев и неговите ветувања нема апсолутно ништо. Почитувани граѓани, има една добра работа, а тоа е дека денес и оваа нова 2020 година времето на Зоран Заев и СДСМ заврши. Дојде крајот на поразите и срамот кој што овој човек им го приреди на македонските граѓани. Денес Зоран Заев поднесува оставка и истата не сака ниту да ја образложи, со што докажува дека и тој е свесен за штетата која што ја нанесе на Република Македонија. Доаѓа време кога Македонија повторно ќе биде предводена од власт која што народот ќе ја одбере. Доаѓа време кога македонскиот народ ќе одлучи дека не сака повеќе криминалци, корумпирани и неспособни политичари, туку одговорни, посветени и политичари кои што ќе стојат гордо и борејќи се за националните интереси и интересите на македонскиот народ. Денеска е крајот на политичари со свиткани кичми. Почитувани колеги, падна Катица, падна Заев, а на 12 април паѓа и СДСМ.